Шетаме низ пазарот во Сараево, многу врни. Еве мал дел од атмосферата. И јадевме кебапи, се разбира, и едни многу јаки благи зедовме, што се разбира дека ќе ги пробам на камера. Сега треба уште 2 сати негде да возиме до друг град кај што ќе останеме на вечер. И ова е многу јако. А ова ќе го пробаме после. Чекај да Веднаш така речено. Не, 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 дома, дома, не, ама дома са, остајте ги. Затварајте кафаната. Hello, hello. Добро утро од убавините на Босна и околината. Моментално сме во потрага на нашето сместувалиште, што не можеме да го најдиме. Еј, мама, да не е ова Колеге 6? Кој знај, знај. Ова е 6. Кај сме, бе, човек? Јас ќе спијам овде, вие двата овде. Не, ти можеш да јадеш ќотек. Снима камерата, кај што лапаме? Местото е за секоја пофалба. Одбравме, упс, заклучив во празно. Чекај, оти што се дешава? Чекај да малце. Шо е проблемот? Време е да ги пробаме благите. Вратата не работи кој што треба. Сакам прво ова да го пробам. Личи на некој чоколаден сендвич со шеќер. Интересно е многу, вака личи на гумена бомбона, ама воопшто нема вкус на гумена бомбона. Осумка му даваме, сите се многу интересни. Сега ова е на ред, изгледа исто интересно. Млеко да нимаме, со млеко овие ќе бидат многу убави. Ова 10 од 10, многу добро. Абе јас, човеку. Ајде, пумпај го. Еј. Еј. Ама иде, ова за двајца, еве, изгледа. А, не бе, вака треба да држиш, бе. Сега наполнам тогаш ладна вода. Ајде. На вода на Чекај бе, ќе наполни и ќе пиеме така. Абе, пумпни. Држи, бе. На, Димитар, шишето. На шишето. Да, нема ме прскаш. Нема ми смесиш камера. Многу убаво изгледа. Нија ти, овде се скопам главечка. Може. Многу ладно. Титаник заплове во своите води. Немам меморија во GoPro-то, мора одма да влегувам. Три, еден, два. Фала. Се викаме, чоколадо и банана. Една промоција за местото кај што ми даде фри сладоледи. Znači, ovo mjesto ti je Bene. Добро. I ime ti je Va Bene Beach and Bar. To ti je to. Baš. Еден од најпознати јутубери Македонија. Ja, da. Da. Ja sam ti ima ženske u Makedoniji. Sad ću ti je pokazat. Dolazi za 10 dana ovdje. Ајде. Ovo će biti na video, da znaš. Top, sad ću vam pokazat jednu žensku. Поздрав. Да, еве ви го местото, кој иди да намини, нема да згреши. Фала многу. Чао, чао. Сега најдовме на друга плажа, што е уште поинтересна од претходната. Не ни знаеме колку плажи има тука. Има и уште поинтересни, ама се 3 километри далеку. На вакво место како Хрватска, пожелно е да гледате, ама ништо да не купувате. Тоа се вика полни очи, празни раце. Изрека на денот. Не, не, тоа треба да му е мотото на Хрватска, онака. Дефинитивно, овде требаше да го примениме, да ја примениме тактиката на татко да се несеме јадење со нас. Да, да. А ние во ова место дојдовме така. Да. Домати, голи. Пиперки, Ајвар. Ајвар требаше да донесите. Тоа пожелно е сега. Сакаш да видиме овде шо има? Не. Најгоре по скалите? И се гледа градот? Ајде да видиме. Планината, ајде планината. И јако е. Преубо е. Преубо е. Интересно. Преубо е. Кратка нешто. Де, алкохол? Не, Боже, не могу. Нешто кратко. Јуче сам попила. Ма не, и ми пиемо алкохол. Ја имам једну чашу ракију са собом. Не могу, бре, човече. Ако желиш, могу да ти дам. Ма знаеш шта има 10 литара, ја само масирам ноге и руке. И после ајде и качи ги скалите овде. Овде качи ги скалите. Ко цурица ди, не. Вели како женска сум. Значи, вака е план. Плано е да ја кастам кровната прво и да снимам нешто. Како се викаше плажата кај што ќе одиме? Бечвица. Бечвица. Не бе. На Б. Тоа има на некоја плажа на Б. Буренце. Јас јадам кровна. Малиот си јаде едно сладоледче. Дали си среќен? О. Мама пуши. Не, си, тоа не. Мама, не е примерно. Тоа тишина. Не е такви работи. Мама диши, само. Мама диши. Значи јас јадам кровна, малиот јади сладолед, мајка ми диши воздух. Ние стигнавме на тотално поинаква плажа од таа вчера и се ќе документирам со GoPro тука, затоа што не носам камера, оти бевме предупредени дека тука многу крадат. GoPro-то можам да си го земам во вода и кај да одам, а камерата не можам.